ESG не е од вчера и можеби нема да биде за утре, но ќе биде за многу брзо нешто кое што ќе биде стандард. Во тоа сум сигурна, бидејќи зелената транзиција е нешто што е неизбежно и нешто кое што Европската Унија навистина го потенцира и поддржува во сите своји политики и директиви. И мислам дека е многу подобро да се почне на време, отколку да се чека сите да почнат, па да го направиме, што велиш, чисто колку да има некој извештајче да го прикажеме. Да, ама наместо да го гледаме ESG како обврска, мислам, претприемачите треба да го гледаат како поттик моментално и да го искористат тој поттик, за да не подоцна чекаат да стане обврска и тогаш да се брзат, кога веќе ќе биде друг и пазарот, сите компании ќе функционираат на друг начин. Меѓутоа, компаниите кај нас мора да препознаат својата одговорност, еколошка одговорноста во управувањето, што е пред се транспарентноста, и секако и социјалната одговорност, што значи грижа за своите вработени, грижа за општеството во кое што функционираме. Така да сметам дека ESG ќе биде иднината на претприемништвото во Северна Македонија.